Пред 30 години, израелците и палестинците кои преговараа за мировниот договор во Осло се надеваа дека поставуваат основата за трајно решение на конфликтот меѓу нив. 30 години подоцна, овие преговарачи велат дека тоа ветување не е исполнато. Постоеше вистинска верба дека преговорите, дипломатијата ќе завршат со ослободување на палестинската држава. За жал, она што го имаме денес е дека окупацијата е повеќе вкоренета. Конфликтот со израелците продолжува и е покрвав. Палестинското раководство е корумпирано и неефикасно. Денес палестинците немаат надеж. Јоси Бејлин беше еден од главните израелски преговарачи во мировниот процес во Осло. Тој вели дека атентатот на премиерот Ицак Рабин во 1995 од страна на екстремистички еврејски израелец кој се спротивставувал на мировниот договор е клучен фактор за неуспехот на процесот во Осло. Еден од главните проблеми е што се изложивме на екстремисти од двете страни, кои беа подготвени да направат се што можат, вклучително и да го жртвуваат животот, со цел да се спречи поделба на земјата. Поддршката од палестинскиот лидер Јасер Арафат за палестинските екстремисти кои го отфрлија признавањето на Израел доведе до колапс на мировниот процес, според некои израелски разузнавачи кои беа вклучени во преговорите во Осло. И покрај неговата подготвеност да влезе во преговарачки процес, тој секогаш беше човек кој се коцкаше на двете страни. Почна да игра двојна игра со терористичкиот елемент и тоа прилично брзо ја урна до вербата на израелскиот одбранбен и разузнавачки естаблишмент. Многу палестинци велат дека израелскиот развој на доселеничките населби на Западниот брег ја уништил шансата за какво било мирно решение. Градењето населби на Западниот брег продолжува и денес. Пред 30 години на Западниот брег имаше 100.000 еврејски доселеници, а денес има половина милион. Овој договор не вклучува, како што баравме кога бевме во официјалната делегација во Вашингтон, дека треба да има целосно замрзнување на активностите за доселеничките населби уште пред да се потпише договорот. Израелско-палестинскиот мировен договор повторно е актуелен во време на разговорите за нормализација меѓу Израел и Саудиска Арабија со посредство на САД. Како дел од договорот, Израел ќе направи значителни отстапки за палестинците за да ги задоволи некои од одредбите наведени во договорот од Осло пред 30 години.